Почитувани граѓани, по 4 години градоначалниците на ВМРО-ДПМНЕ ги изневерија граѓаните. Немаат проект со кој може да се пофалат. За 4 години имаат нула резултати. Ниту едно ветување пред граѓаните не е реализирано. Општина Газибаба денес е жртва на неспособна и незаинтересирана локална власт, предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Граѓаните добија градоначалник кој ветуваше сѐ, од детски градинки, гасификација, до паркови и спортски сали, а не реализираше речиси ништо. Мандатот на градоначалникот Стевковски е исполнет со многу ветувања и буџетирани средства, но реализацијата е делумна. Се фали со 530 реализирани проекти во висина од 5,6 милијарди денари. Реалноста на терен го демантира. Недоизградени објекти, запоставени населби, разочарани граѓани. Општината, наместо развој, доживува застој. Ветените проекти се само на хартија. Додека градоначалниците на ВМРО-ДПМНЕ тераат бизнис за лично богатење, општините се запустени, граѓаните оставени сами на себе. Нема ни метар гасовод од тој што Стевковски го ветуваше. Ветени беа 500 милиони денари за развој на дистрибутивна гасификациона мрежа. Нема отчет за започната изградба на мрежа. Ветената изградба на две нови градинки во Керамидница и Сингелиќ се само на документ. Нов објект нема, додека постоечките градинки се преоптоварени. Во фаза на документација или допрва започнати, без јасен статус и законски рокови, се и проектите за фекална канализација, топлификација, паркови, спортски комплекси и друго. Ова е резултатот на владеењето на ВМРО-ДПМНЕ, скапа и лажна пропаганда, распродажба на ресурси, неисполнети ветувања и расипничко трошење на народни пари. 4 години ВМРО-ДПМНЕ ја води Газибаба како партиска филијала, а не како општина на сите граѓани. Единственото достигнување на градоначалникот Стевковски е што за 4 години ја задолжил општината со 5 милиони евра. За која намена? Нема отчет. СДСМ ја остави со завршени над 30 конкретни проекти: паркови, улици, тротоари, амбуланти, градинки, сѐ согласно програмата, без дополнителни задолжувања. Ветувањата пред граѓаните ги исполнивме, затоа што ние поаѓаме од интересот на жителите на општината. Почитувани, граѓаните ги препознаваат и гледаат лошите политики на ВМРО-ДПМНЕ. Доста е со лажни ветувања, доста е веќе со презентации и нула реализација. Граѓаните заслужуваат функционална општина, Газибаба заслужува домаќински однос, а не партиски експерименти.